Синоќа се одигра првенствениот натпревар од четвртото коло во втората фудсал лига на Македонија. Натпревар во кој тимот на Рудник САС од Македонска Каменица славеше на Довчеполе со 9:6. Она што го одбележа синокешниот меч во Македонска Каменица е тоа што љубителите на малиот фудбал имаа можност да видат еден квалитетен натпревар во кој што сепак поквалитетниот тим победи со 9:6. Синокешната победа на фудсал тимот на Рудник САС ќе биде мотив повеќе гледачите во наредните мечеви уште помасовно да ја исполнат спортската сала во Македонска Каменица. Освен тоа што е при самиот врв на табелата, во тимот на Рудник САС има и одлични голгетери. Помеѓу играчите кои постигнале најмногу погодоци е Стефан Атанасов, кој заедно со Фатмир Джелили од тимот на Шкендија и Златковски Кристијан од тимот на Биџо се меѓу најдобрите стрелци во втората фудсал лига во Македонија.